ќе ми кажеш, ете, пример, во, ја не замерам, да ме сватиш погрешно, но мене ми е чудно, бидејќи ти да ми напишеш мене во порака, овај, морам да прочитам. Ке каснам да знаеш, дупче. Какво дупче? Па види. Јас имам име и презиме. Јас сум Бојан Јовановски, исто како што ти си Ритко Ридван Мемедов. Види, тоа, ние во Битола, јас имам неколку другари, само и околу нас е тоа као некоја фора, дупче. И значи ти сега на овие другари кои што се со тебе им викаш дупче. Да. И ја не чувствувам Како нешто. Можеш ти да им викаш на нив дупче? Е, па еде така. Што правите вие измеѓу себе за да си викате дупче? Па не знам, така си викаме дупче. Ама која ти е таа слобода ти мене ми викаш дупче? Ја, искрено, ја не ти реплицирав на ова дупче, поради тоа што сметам дека си малку дупнат. Е, сега, кога си веќе овдека дојден, ја морам да те прашам што ти значи дупче. Па зошто да не чувствувам слобода кон тебе? Зошто треба да се стегам? Не, не, не треба од мене да се стегаш.